Ако секој од граѓаните на Република Македонија посакува да имаме полициски службеници кои што се достојни да ја вршат таа функција, кои што знаат како треба да се однесуваат со граѓаните, кои се нивните обврски и одговорности, затоа што вработен во полиција не е исто со било кој друг вработен, има поголема тежина, носи униформа која што ја претставува државата, тоа значи треба да имаме и добри селекции, треба да имаме вистински правила кои што треба да бидат испочитувани при прием на полицајци. Јас жалам за настанот што се случи, го осудувам настанот. Исто така сакам да истакнам дека македонската полиција реагираше веднаш и за неколку часа е утврден сторителот и изведен пред лицето на правдата. Меѓутоа, тоа треба да биде поука, бидејќи потпишувањето на договор за работа на такви лица кои што не се достојни за полиција, беше одлика на некое друго време. Сабајле побарав информација кога и во кое време е примен полицискиот службеник, затоа што вчера гледам дека од ВМРО-ДПМНЕ ме повикува да понесам одговорност за настанот. Сакам да ги информирам дека Митко Чавков е вистинската адреса во која што треба да се обратат. Значи, ВМРО-ДПМНЕ го има примено тој полициски службеник на работа во македонската полиција. И наместо да повикуваат на одговорност према некој друг, нека се завртат самите кон себе, нека седнат во таа бела зграда која што ја направија со маката на граѓаните на Република Македонија и нека одговорат кои се тие луѓе кои што допринесоа да се срами не само македонската полиција, туку македонската држава. Со ова сакам да упатам порака до сите чесни, одговорни во работата македонски полицајци, дека до крај ќе имаат мојата поддршка. Меѓутоа, секој еден кој што ќе се огреши од законот, од правилата на службата, ќе носи сериозна одговорност, затоа што ние сме тука за граѓаните на Република Македонија и единствено важни за нас треба да бидат интересите на граѓаните на Република Македонија.